Оваа сабота концерт во живо на Бумбари Бенд и под Младокот. Концертот е закажан со почеток од 21 часот во студиото на НТВ во Охрид. По примерот на нивните колеги од македонската естрада, свој концерт во живо ќе одржат Бумбари Бенд заедно со Под Младокот. Овој пат нивно засилување ќе бидат тројцата вокални солисти Ивана Наумова, Елена Наумова и Петар Наумов. Концертот е закажан за 20 јуни сабота со почеток од 21 часот. Мора да напоменеме дека концертот кој што беше закажан за 5 јуни беше одложен поради целосниот карантин за време на продолжниот викенд во кој што беше ставен нивниот роден град Штип. Јавноста ќе има можност концертот на Бумбари Бенд да го следи во живо на сателитската интелевизија, како и на нивните фан страни на Facebook. Инаку од Бумбари Бенд имаат и доста планови кои ќе ги реализираат во следниот период. Тие во онлайн интервју за НТВ откриваат дека во моментов подготвуваат заеднички музички проект. Во периодот кој следува, ќе следуваат и музички проекти кои планираме да ги реализираме во соработка со Интава, па се надеваме новата промена ќе им се допадне на публиката, изјавија неодамна од Бумбари Бенд за Естрада Плюс. Тие во изминатиот период доста често објавуваа карантински видеа на социјалните мрежи со цел да ги расположат нивните фанови кои што во изминатиот период мораа да останат во нивните домови поради пандемијата од коронавирусот, која што се уште владее низ светот.